почитувани представници на медиумите. СДСМ како сериозна и одговорна партија, на која 21.000 наши сограѓани дадоа доверба, мора да реагира и да бара одговорност за вчерашната хаварија во градскиот пазар, која за среќа не заврши со трагични последици. Недомаќинското работење на функционерите на ДПМН и пред се неодговорноста на директорите од нивните редови уште еднаш се покажа на дело. Залудни беа нашите постојани укажувања дека јавните комунални претпријатија и одговорните локалната самоуправа Прилеп не се заинтересирани и не се способни да водат грижа за потребите на своите сограѓани. Од вчера градскиот пазар во Прилеп делумно е ставен без покрив, затоа што истиот се сруши од тежината на снегот. Вистинска среќа во несреќата е тоа што немилиот настан се случи во понеделник, ден кога најголемиот дел од тенските во пазарот се празни. Исто како и најголемиот дел од граѓаните на Прилеп, ние се прашуваме како е може да се случи ваков немил настан кога покривот е поставен само пред неколку месеци и за него се потрошија милионски суми средства од джебот на прилепчани. Директоре Димовски, дали треба да се случат човечки жртви за да конечно сериозно ја сватите вашата одговорност? Може би и вие заедно со градоначалникот Ристевски сте изненадени што во февруари има снег, како и од фактот дека проблемите кои настануваат треба и да се решаваат, а не само да се констатираат. Бидејќи сите нашите укажувања за катастрофалното работење во прилепските јавни комунални предпријатија перманентно се маргинализирани и непочитувани, може би треба друг начин истите да ги отрезнеме и да ги вратиме во реалноста од која секојдневно се подалеку. Затоа, Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Прилеп ќе поднесе кривична пријава против директорот на јавно комунално предпријатие Пазари господин Пецо Димовски за предизвикано кривично дело против општата сигурност на луѓето и имотот. Доколку директорот Димовски, како најодговорен за настанатата хаварија, не покаже доблест и не си поднесе неотполитлива оставка, го повикуваме градоначалникот Ристевски веднаш да го разреши.